како и секоја година, уназад и ова година се организираат акции на бесплатно мерење на шеќер во крвта и крвен притисок со цел откривање на раните ризици за добивање на овие васкуларни болести. Сакам да истакнам дека од оваа година преку Сдруженијето Мозочен удар, на кој што сме членови на СЕИФ, тоа е Stroke Alliance for Europe, Европско Сдруженије за борба против мозочен удар, и Македонија е дел од Европарламентот и е одржан првиот Европски самит за борба против мозочен удар.